Овде има ученици кои учествува негде најмалице трето одделение. Токму на таа возраст и јас прв се запознав со името на Видое Подгорец. Јас бев во моето родно место како ученик во трето-четврто одделение, а Видое Подгорец беше учител на 16 години во соседното село Босилово. И мене татко ми секое утро ме будеше: ајде станувај, колешкото учителче веќе си претрча преку нашата порта. Тој од целото колешино, уште како незавршен средношколец во учителската школа во Штип, одеше секој ден во неделата, се до викендот, да ги учи учениците од второ одделение во соседното село Босилово, и само за викендот си беше дома. Тоа беше моето прво сознание за него. Потоа втората средба со името на Видое Подгорец беше кога бев учител во Муртино, кога бев петто одделение. Тогаш го примав весникот Пионер, Титов Пионер, што излегува, тие беа првите списанија за деца, што излегува од 3 јануари 45 година, и тогаш во еден Титов Пионер излезе неговата прва песна "Убава е пролетта" во 1952 година. Таа песна објавена, меѓутоа таа излезе уште еднаш негде 54 година. Јас тогаш прв пат ја прочитав. И мојот учител тогаш рече: тоа е мој колега, вика, вика мој колега од учителска школа, сега си е учител во родното место. Тоа беше мојата втора средба со него. Меѓутоа третата средба ми беше ово живо што се вели, кога бев ученик во учителската школа во Штип, кога прв пат дојде на читање со неколку писатели за деца во нашата учителска школа. Идејата за одржување на книжевните разговори посветени на Подгорец значи актуализација на потребата од еден посериозен или најава на еден посериозен книжевно-научен приод кон импозантното дело на Видое Подгорец. Спомна Ѓорги, ова информација всушност ни ја кажа Киро Донев дека има 108 книги и според него, најблискиот негов соработник, тој си го нарекува македонскиот Балзак. И навистина е во право за тоа. Ова манифестација има еден навистина поливалентен карактер. Освен делот со работилниците, со писателите за деца, распишувањето на литературниот конкурс оваа година, се надеваме до година и ликовен, анимирање и откривање на идните писатели за деца, мотивирање на децата да пишуваат повеќе, навистина сето тоа е нужно, но истовремено книжевно-научниот пристап кон делото на Видое Подгорец го сметам исто така за приоритет. Мислам дека и тоа е алката која што всушност треба да ги врзува ваквите манифестации. Научната обсервација на делото на Видое Подгорец може и секако ќе отвори сосема нови и можеби досега неоткриени светови кои може да фрлат нова светлина во македонската литература за деца. И на тој начин сметам дека истражувачите, партиципиентите во таквите научни собири би го изнеле на површина најесенцијалното од делото на Подгорец и на тој начин би го подигнале тоа дело или би го ставиле на рамниште со светската литература за деца. Што се разбира, би било мотивирачки и за идните писатели за деца да го достигнат нивото што несомнено Подгорец го има достигнато.